Сите ние, заедно сплотени како еден, сме силата и надежта на Македонија. Почитувани членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, ви благодарам што ни се придруживте во толку голем број на овој марш. Гордо чекорејќи по патот на вистината, патот за спас на Македонија. Љубовта кон својата земја е вечна. Штитењето на националните и државните интереси е врежано во нашиот ген, како завет од нашите предци и должност кон нашите поколенија. Многумина се обидувале да ни го украдат името, да го уништат народот, да ни го сменат јазикот. Но и денес зборуваме македонски. Ние сме Македонци и сѐ уште постоиме и ќе постоиме. Владата зад превезот на прашањето за името и референдумот врши грабеж на сопствениот народ и сопствената држава. Ветуваа живот, сега ветуваат иднина, но граѓаните нити добија живот, нити ќе имаат иднина со нив на власт. Охриѓани живеат полошо од претходно. Во целата држава царуваат сиромаштијата и разочарувањето. За големи предизвици потребни се големи лидери. Тука меѓу нас е човекот кој го слуша своето срце и го осеќа пулсот на народот. Човекот кој како најдојден Вардар ќе го однесе секое зло кое надвиснало над Македонија и македонскиот народ. Човекот на кој Македонија му е пред сѐ и над сѐ. Го повикувам да се обрати претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, професор Христијан Мицковски. Повелете, почитуван претседателе.